Верувам дека сте го чуле митот за Сизиф, царот кој сакал да ги излаже боговите, грчките богови, а грчките богови се многу лоши, и кога разбрале дека се измамени, сурово го казниле. Го казниле да турка тежок камен по угорнина, по рит, кој никој пат не можел да го искачи до врбот. Кога ќе стигнал до некој место, каменот се вракил долу и така од почеток. И бидејќи казната била вечна, тој вечно го турка и се уште го турка некаде у Грција, не знаеме каде. Не, тоа е мит секако. Меѓутоа е една добра метафора за животот на човекот. Оној живот што Соломон во неговата книга Проповедникот го нарекува под сонцето. Ако животот на човекот е само она што се случува под сонцето, тогаш навистина е суетен и е туркање на камен по угорнина. Камен кој никој пат не можеме да го искачиме. Една безсмислена и безкорисна работа во целата вечност. Секојдневна мака, пот, измачување и не стигнуваме до ништо. На крајот завршуваме во гробот. Тоа е животот под сонце. Тоа е животот кој е ограничен или се сведува на работење, трудење за леп кој му влосува, кој се расипува. Текстот што го разгледуваме се наоѓа во 6 глава на Евангелието според Јован. Моментот е кога Христос е обкружен со многу луѓе, толпа, 5000 мажи, ако ги вклучиме жените, децата, некои повеќето сметат дека е 15.000, можеби и повеќе, и до 20.000. Тие луѓе се измачени, не биле господари, цареви, биле обични луѓе, кои живееле, како и повеќето, по светот ден за ден, месец за месец, плата за плата. И Христос ги храни тие луѓе. Од неколку лева, 5 лева, 2 рипчиња, им приредува гозба во едно пријатно, мартовско или априлско еврејско попладне на зелена трева со поглед кон источниот брег на Галилејското езеро. И луѓето се нахранети, кон крајот на денот се завршува, учениците заминуваат во Капернаум и на следниот ден пак се среќаваат со Христос и кој го среќаваат, тој им вели: работете или трудете се не за леп кој се распаѓа, туку за леп кој е за вечен живот. Зашто тоа е проблемот на човекот, како што кажав. Безсмислениот, соетниот труд за нешто под сонцето, за нешто кои имаат свој крај, кои се ограничени во времето, на крајот, на крајшто се обдека ќе заврши во прав. Во ништото ќе отиде. Но добрата новина, добрата новина која Христос ја во проповедта изнесува е дека има леп за вечен живот, тоест има леп кој не се распаѓа. Има еден труд кој има вечна смисла или вечна вредност. Труд кој води кон вечен одмор. Тоа го говори Христос во синагогата во Капернаум. Следниот ден, откако го врши тоа големо чудо, се сеќавате, Христос решил да им даде одмор на учениците после нивната напорна служба, ги испраќа од Капернаум со бродче, заедно тргнуваат сушност кон источната страна, оттаде Израел. Меѓутоа толпата го следи, одејки по брегот на езерото, и кога стигнуваат Исус учениците од другата страна, толпата ги чека. Исус решава да ги нахрани, им проповеда прво, кај народ се јавува некој очекување, нели, дека еве го царот. Христос решава да ги прати учениците назад во Капернаум, а тој се повлекува да се моли сам на планината. И следниот ден се буди народот, го бара, го открива во Капернаум
И от тука до крајот на 6 глава, која е така подолга, 70 стиха, след една долга проповед која се гради на одговор на прашања кои ги поставуваат луѓето. Во суштина има 3 тематски прашања и ќе ги разгледаме не само сега и во наредните недели. Ајде да видиме како продолжува текстот. Значи, следниот ден, после обилната вечера, можеме да кажеме, после која толку добро се најаделе, што дури останало многу храна, 12 кошеви со леп. Се будат учениците Сабај, т.е. народот, големата толпа, останале таму вечерта. Вечерта била бурна, знаеме, езерото било бурно, учениците имале проблем да поминат на другата страна и со Христовата помош, коди по бранови, стигнуваат. И кога се будат Сабајле, пак нема јадење, нема храна, зашто и претходниот ден немало храна, нема кај да купат, тие се таму во пустината. Оному каде што пред 15 века лутале нивните предци, пред да влезат во ветената земја. Има 12 кошеви со леп, не знаеме каде се, дали учениците ги зеле со нив, не пишува Јован. Во секој случај нема јадење, како што немало претходниот ден, меѓутоа, со нив е Христос. Ако Христос со 5 леба и 2 риби нахрани толку народ, па со 12 коша што може да направи? Тоа е многу повеќе, нели? Зашто Бог зависи од ресурсите. Со помалку ресурси помалку, со повеќе ќе направи. Секако не е така. И Исус е со нив, срекни се, може би размислувале сега со што ќе ги изненади, може би палачинги ќе им направи со чоколадо. И почнуваат да го барат и го нема. Исус го нема. Бог го нема. И се зачудени. Зошто се зачудени? Пишува тука, дава информација и он. Едно бродче беше само. Кога дојде толпата, одејќи покрај брегот, само учениците и Христос дојдоа со брод. Имаше еден брод. И видоа претходниот ден, претходната преквечерина, дека Исус ги испрати со брод учениците. А тој остана таму, меѓу нив, и се качи горе. Бродот го нема, го зема учениците, Исус го нема. Кај може да биде сега? Секако не тргнал да плива, зашто нема на друг начин како да помине од другата страна. И почне да го бараат. Да го бараат покрај брегот, зашто нема друг начин. Не очекували дека Христос ќе оди по водата, за да замине кон Капернаум, така да тие тргнуваат од градче во градче, од село на село, покрај крајбрежјето, додека не стигнат до Капернаум. Тоа е уводот кон ова што следи понатаму. Барањето на Христос. Јован додава дека во меѓувреме, утредента, кога нели станале, дошли и други луѓе со бродови. Чуле кај Исус, се качили на бродчињата и дошле да бидат со Исус, да го видат Исус. Така да толпата сега уште поголема. Оној дел што си дошол пеш до тој дел, источниот брег на Галилејското езеро, тргнале пак пеш, другите тргнале со бродови како што и дошле. Го прават најважното нешто што човек може да го направи. Го бараат Исус, трагаат по Исус. Добра работа е тоа. Човек треба да го бара Исус, да го бара Бог. Што нели Исаја вели, барајте го, додека уште можете да го најдете. Меѓутоа, многу е важно кога го бараме Исус. Зошто го бараме? И тоа е клучното прашање, основното прашање, што уште на почетокот ќе им го постави, тоест нема да постави прашање, тој констатација ќе даде. Зошто го бараат? Барајте го со сето свое срце, предупредува Еремија. И од реакцијата која што следува, понатаму ќе видиме со какви мотиви го бараше народот. Со какви мотиви човек може да го бара Бог, погрешните мотиви. Му се обратија, нели, Рави, како дојде до овде или не? Кога дојде овде? Кога дојде овде кога нема брод? Како успеа да стигнеш во Капернаум? Преку ноќте ли патуваше? Знаеме дека беше таму горе.
И знаете, Исус, кој што е детален во одговорите, им рече, па еве се бајле, некаде околу 4-5 саатот, решив да направам кардиовежа по бранови да пешечам. Тоа е така потешка работа. Не им објасни ништо. Не им објасни. Зашто ќе видиме, им вели, чудо се случи. Да, одев по водата. Имаше бура, ги спасив учениците. Меѓутоа, тоа на вас ништо не ви значи. Чудата ништо не ви значат. Вам ви значи она што можете вие во чудото да го добиете. Чудото како чудо кое треба да ви пренесе порака за мене, чудото преку кое вие треба да разберете мојата божественост и мојата месијанска улога во спасението, не ве интересира. И затоа ќе им одговори, вистина, вистина ви велам, вие не ме барате затоа што видовте чуда. Не само едно чудо, не она што беше претходниот ден, туку затоа што јадавте од лебовите и се наситивте. И тука зборчето наситивте, значи, е специфично, се користи за животно кога ќе се така убаво најде, кога ќе го така издоеш кембето. Е како, нели ние имаме така израз, како прасе се најаде. Јаделе многу. Бог им осигурил, Христос им осигури јадене, изобилно јадене, претходниот ден. И тој вели, не, вие не доаѓате заради чудата по раката. А Јован многу јасно на крајот на Евангелието, последниот стих од 20 глава пишува. И многу други чуда направи Христос или знаци. Но овие ги тој запишува само 12, Јован. А овие се запишани за да поверувате дека тоа е единородниот Син Божи и верувајќи во Него да имате вечен живот. Тоа беше смислата на чудата. Тоа беше суштината на чудата. Луѓето да поверуваат дека тоа е Синот Божи кој дава вечен живот. А народот одеше по Него за да јаде. Ај пак да го видиме, контекстот е важен, во какво време се случува тоа. Јован во претходниот текст, тоа единствено од сите евангелисти кои го запишуваат ова чудо, специфично чудо е запишано од сите, едно од ретките, но Јован е тој кој што дава информација дека наближува Пасха. Времето е Пасха. Пасха во умот на еврејскиот народ е денот на независноста. Пасхата е врзана со излегувањето од робството во Египет. Пасхата е врзана со животот во пустината, таму каде што евреите добија закон, завет, сите елементи на нација и влегоа во ветената земја. Таму во пустината тие 40 години беа хранети со леп од небото, со храна од небото. Не се мачеа за ништо, ниту за облека, ниту за храна. Мојсе беше нивниот водач и тие, според неговото верување, беа снабдувани од Мојсе. И тука ќе кажат, Мојсе ги хранеше нашите предци. Направи и ти чудо. И таму, и сега овој народ, оваа толпа е таму некаде, од таа страна, на реката Јордан, на езерото. Пасха е. Има меѓу нив еден кој што ги храни. И тоа од неговите раце извира леп. Чудотворно. Им дојде во мислите, и го запишува тој Јован во претходните стихови, пророштвото на Мојсей, кој рече, ке дојде како мене пророк, како мене, не го слушајте го. И во тие околности околу Пасха, хранејќи се чудотворно, тие се сети на тоа пророштво и рекоа, еве го пророкот кој е како Мојсей, кој ќе нахрани како Мојсей. И не само тоа, туку Христос во контекстот на овие стихови Јован додава многу луѓе излекува во Галилеја. Кој не би сакал таков цар? Цар кој што ќе дава во изобилство јадење, ќе лекува, ќе се грижи за доброто на луѓето. И не само тоа. Пасха е врзана и со влезот во ветената земја. Таа земја после 15 веќе, тие веќе ја немаа на располагање, беше окупирана. Римјаните ја држеа таа земја. Но еве го Месијата. Месијата, пророкот како Мојсей, кој што
ги ослободува, ги храни. Тие беа надежите кои се јавија во мислите на луѓето и Јован вели и сакаат да го фатат и да го постават за цар. И сега кога го бараат, го бара цело предплането дека да стигнат од источната страна до Капернаум, кој е на западната страна на Галилејското езеро, го бара својот цар, кој ќе се грижи за нив, кој ќе им дава она што им треба, ќе ги храни во изобилство, ќе ги ослободи од вакво. Тоа беше нивното очекување. Знаете, би сакала дека малку да вклучам сега покрај темата за Сизифовото таркалене на камен, безсмислено, и она тема за уличната религија или уличното христијанство. Има термин улично, улични нешта. Има уличен говор, нели така вели, уличен жаргон. Има улично поведение. Има улична политика. Има и улична религија. Има и улично христијанство. Она што од улицата. Улицата е местото каде што се артикулираат оние првични инстинкти на човекот, на обичниот човек. Тоа е улицата. Улицата не е место каде што експертите го изнесуваат мислењето, туку оно каде што доаѓа како инстинктивно, првично, базично или може да кажеме примитивно и се артикулира во различните области. Лошо е кога тоа уличното ќе стана стандарти за експертното, кога уличната политика, да кажеме, станува политика на властите. А често пати тоа се случува кога елитата сака да задоволи на улицата. Овдека тоа е улицата. Тоа е теологијата или учењето на улицата. Таму, толпата е улицата. И тоа е теологијата на улицата. Тоа е нивното учење за Бог. Бог кој треба нас да не храни. Бог кој треба да се грижи за нас. Тие си ја создадоа таа теологија. Опасно е кога теологијата на улицата ќе стане теологија на црквата. За жал, теологијата на улицата станува се повеќе теологија на црквата. Зошто? Зошто како што политичарите сакат да угодат на луѓето, за да бидат популарни, така и служителите и проповедниците сакат да бидат популарни. Го знаат копнежот на улицата и го задоволуваат, го дават. Човекот сака, од секогаш сакал, леп и игри, нели? Позната таа фраза од римско време, но знаете ли најмногу пари зашто одели на вистина од Римската империја? За градење на големите арени и за плаќање на представи во кои што луѓето се колеле, се убивале, се тепале. Зошто? За да има мир кај народ. Кога ќе дошол императорот во период на криза, политичка криза, а Рим било слободно општество и луѓето често пати знаеле на улица да се организираат во бунтови против власта, можеле да симнуваат власт. Знаете што правеле императорите? Организирале нов вид на игра. И кога ќе се наполнеле амфитеатрите, доаѓал мирот. Сите заборавале на своето незадоволство. Затоа Христос, кога му доаѓаат тие луѓе, тој им вели, ви не доаѓате овдека заради моите чуда, тоест, она што јас го правам како јасна манифестација на мојата божественост и вашата потреба за спасение, духовен живот. И затоа директно им кажа, се спротивстава на таа улична теологија. Христос не сакаше да биде популарен. Христос, неговата цел, тој вели, јас ја вршам волјата на Отецот. И
И овдека директно им каже, вие не доаѓате заради чудата, вие доаѓате зашто јадовте. Вие доаѓате зашто сакате да имате полни стомаси. И продолжува, затоа работете не за храна, што се расипува, туку за храна што останува за вечен живот. Тоа е основното. Она што има трајна вредност. Сега, кога го кажува тоа Христос, тој не повикува на аскетизам или мрза. Сега нема да работиме ништо, зашто за она што е земно, туку само ќе работиме за небесното, ќе биде многу духовно. Не. Одговорноста за животот си останува. Начинот на кој ние обстојуваме материјално, физички е работата. Тоа е начинот што Бог го решил за човекот, под начелото. Со под начелото се ја вади прехраната и ќе треба да се поти за својата прехрана. Меѓутоа, и оној што не сака да работи, не треба да јаде, нели Павле пишува. И не само тоа, туку човек треба да се насладува на својот труд. И тоа не е забрането. Не треба да живее во некаква мизерија, ограничувајќи се и лишувајќи се од благодатта, од насладата на трудот кој Бог го благословува. Зашто ни дал Бог се за наслада во изобилие, пишува Павле на Тимотеј. Она што овдека Христос всушност го потенцира, и во исто тој текст во Тимотеј, во 6 глава, првото послание додава, ги предупредува богатите, да не се надеваат на минливото, на распадливото богатство. Зашто ние, ако пак, нели, се враќаме на Сизиф, ако ние нашиот живот го ограничиме на нешто под сонцето, ако тоа е нашата суштина, нашата смисла, имаме еден безсмислен, суетен живот. Ке се заробиме во она што е под сонцето, ке го забравиме она што е над сонцето. Ке се заслепиме од земното, а ке го изгубиме небесното. Временото ке не окупира, а вечното ке не остане зад нас. Тоа е поентата на Христос. Вие доаѓате само заради левото овдека, но ви треба да ме барате за нешто друго. Бесплатен ручек и полн стомах. Затоа работата за храна што останува за вечен живот. И таа храна ќе ви ја даде Синот човечки, зашто врз него ставил печат Бог Отецот. Продолжува тој дискурс Христов во проповед, во неговата проповед за авторитетот што тој го добива од Отецот. И ова е важниот момент. Треба да го имам во предвид, кога ќе ги читаме сите стихови понатаму, кои за определени теолошки школи се основа. За предопределение, за избор, за така. Основата на Христос, целта на Христос во овие стихови, употребувајќи такви зборови, Отецот ми ги даде, тие што Отецот ми ги даде, тие што Отецот ги привлече коме така натаму. Основата на Христос е да потенцира дека тој и Отецот се едно во службата. Се што тој прави е од Отецот. Дека спасението на човекот во Христос е воля на Отецот. Тоа е Божиот избор. Тоа е Отецот, тоа е волјата на Отецот. Како што Синот, земниот Син прави се што прави Отецот во древноста, е копија на него, така Христос, Синот Божи, прави се оно што прави Отецот. И целта на Христос овде, како ги користи тие зборови, дека Отецот привлекува, Отецот ги дава на Синот, е да укаже дека тој е Спасителот. Вие кои верувате на Јахве во Стариот Завет, им вели на евреите, вие кои верувате во него, треба да знаете дека тој ми ја даде мене сета власт. Тој ве дава вас во моите раце, за да бидете спасени. Не законот, не вашиот труд, во мене е спасението. Ако сте во моите раце, тоа сте спасени. Ако сте предадени на мене,
се спасени. А основното, ке видиме клучите, от тука почнува и таа другата тема, пак за човечката одговорност. Верата во мене. Верата во Христос. Единствениот начин за спасение е верата. Вели, печет ставил Бог Отецот на мене. Тоа значи одобрение. Печетот е потврда, доказ. Вечниот живот вие го добивате од мене. Потврдата за тоа е дадена од Отецот. Се што јас правам, сите чуда што јас ги правам, се од Отецот. Сето мое дејство е од Отецот. Мојата работа е од Отецот. Отецот работи, јас работам. Сето тоа треба да биде вашиот знак. Да видите дека јас сум одобрениот од Отецот. За да поверувате во мене. Вие треба да верувате во мене како спасител. Христос е единствениот спасител. Тоа е пораката. Основната порака. Тоа е основната, првата, најважната тема на Евангелието според Јован. Да поверуваат луѓето дека Исус е Синот Божи и верувајќи во Него да имат вечен живот. Почнува со тие зборови Евангелието, завршува со тие зборови. Тоа е Словото, тоа е Бог, тоа е со Бог. Тоа е Спасителот. Отецот и Синот се едно. И кога евреите, и како се дава тоа спасение? Тоа е другата тема. И кога слушат тоа евреите за работа, работете, тоа е пак уличната, нели, теологија, уличната религија, му рекол, што да правиме? И тука збор што да работиме. Основниот зборот е поема, да твориме, ние да создаваме нешто. За да извршуваме Божји дела, да ги извршуваме оние дела Божји, дела на Бог, за да се спасиме. Што е што ние треба да правиме сега? Кој е нашиот труд што треба да го вложиме, за да ние имаме леп за вечен живот. Снима вечен живот. Почнуваат да сваќаат дека Христос тука им говори за спасение, за вечен живот. Тоа е во нивните глави. Тоа е уличната теологија. Уличната теологија е трансакциона. Што јас ќе направам нешто за тебе, да ти да направиш нешто за мене. Така функционира, нели? Тоа е клиентелизмот. Нели? Секој прави нешто за другиот, тоа е се, така да кажеме, бизнис, сделки. Што та правиме ние? Што ние сега треба да му дадеме, кој Божи дела, кој дела за Бог да ги направиме? Тоа е суштината на законот. Ние правиме дела од Мојсеевиот закон, за Бог нас да ни дава спасение и благодат. Ке му дадеме на Бог, ке направиме за Бог, но тој ке ни врати многу повеќе. Дај 10, тој ке ти врати 100. Тие се трансакциите. Таа природна, така да кажем, или улична теологија. Одете на улица, направете анкета, што сака Бог, како може вие да имате, да бидете спасени, да дојдете на небото. Кој ќе биде резултатот од таквата анкета? Јас верувам дека 99% луѓето ќе кажат, треба да бидеш добар, морален, да ги сакаш другите. Тоа ќе делата, моите дела. Јас треба да направам нешто, за потоа тој мене да ми дава. Тоа е начинот на размислување на овие луѓе овдека. Да направиш, да палиш свеќе, ако нели си во некоја друга традиција. Проблемот на уличната религија е повторно сизифовската работа. Проблемот на Сизиф. Зашто колку и да правиш, ти не можеш да бидеш сигурен дали доволно си платил. Зашто туркаш до некаде, постигаш, се издигаш, стигнуваш таму некаде до пола, ќе се сопнеш, некој камен ќе иде пред тебе, ќе ти го турне, големиот камен ќе се истркала назад. И пак поче тук. Како богатиот млад управник, многу беше постигнал. И дојде кај Исус и му рече, што да правам за да добијам вечен живот. Исус му рече, добро, законот,
Знаеш што пишува? Јас тоа го правам уште од мали ноза. Тоа е, нели, сето, јас сум го поминал. Ама ми треба нешто крупно така да направам. Некоја голема сделка да склучам, за да бидам сигурен дека после ова крај обезбедено е. И Христос му рече, имам идеја, нешто големо, продај се што имаш, дај го на сиромасите и потоа тргни по мене. Сега тоа е тен голема сделка, да продадам се. Сизифовска работа. Ма тоа е проблемот на таа теологија. И Христос сега, на тоа прашање што треба ние да направиме, за да вршиме Божи дела, што да произведуваме, да твориме, Бог им рече, во еднина, Божиото дело, и повторно дека е зборот работа или труд, Божиото дело е ова, да поверувате во оној кој го испрати Отецот или Тој, да поверувате. Тоа е Божиото дело. Тоа е творењето, правењето е она што му припаѓа на Бог. А од вас се очекува една само работа. Само едно нешто. А тоа е да поверувате. И сега овде стигнуваме до верата, која пак во теолошките школи е едно разработувано прашање, зависно од која перспектива се гледа. Понатаму тоа многу ќе навлегуваме во тие работи. Во моментот на правењето на чекор на вера, колку човек нели има своја слобода, нема слобода, па што останало во човекот како можност да отврли или да не отврли, има ли можност или нема можност, има ли слобода или нема слобода. Многу јасно во целиот тој текст до крајот на ова 6 глава, чекорот на вера, одговорот со вера, Христос го поставува како одговорност на човекот. Тоа се очекува од вас. Тоа е Божјата работа која се очекува од вас. Тоа е работата што вие треба да извршите пред Бог. Да верувате. Да верувате. Сега, не знаеме тука се. Не знаеме, нема да влегувам во психологијата на човекот, но тоа оно што се очекува човек. И неколку пати ќе им каже, дори на крајот веќе малку така и револтирано, доста марморевте. Доста марморевте. Едноставно поверувајте во мене. Тоа се очекува. Тоа е вашата одговорност. Верата е активно дејство. Верата не е нешто што паѓа од небото така. Човекот се буди са бајле и наеднаш почнува да верува. Му паднало, му дошло. Не, верата се подпира на умот и волјата на човекот. Верата доаѓа од Словото. Тоа Слово не е нешто автоматско што така работи во нас, не е алгоритм. Словото треба да се процесира во умот, треба да го сватиме, да го разбереме тоа Слово. Да разбереме кој е Христос. Христос им проповедеше претходниот ден цело попладне. И тука пак им проповеда во Капернаум. Луѓето треба да размислуваат и да го направат тој чекор на волјата. Да се доверат дека Исус е Спасителот. Да ја отврлат довербата во себе, во своите сили, во своите способности, во својата работа и да се доверат во Христос. Зошто во Христос е спасението. Божиите дела за спасението се од Христос изработени. Тој ги прави. Сето она што поема, што да правиме, не, Христос направи се. Но од нас се очекува активно дејство на верата, тоа што го направил, Божите дела да станат наши. Верата е начинот тие да станат наши. Затоа спасението не е по делата на законот. Ние не правиме нешто за спасението. Тоа е изработено. Тоа е готово, финиширано е. Но ние не треба со нашата вера, градена на умот и волјата, да го
прифатиме, да го земе. И Библијата, Новиот Завет, акцентира на таа одговорност на човекот да поверува. Да се моли Бог да му даде разбирање. Да, секако тука треба благодат, просветлување од Светиот Дух, човек да се види себе си грешен, да го види Христос во неговата божественост, неговото дело и така натаму. И да го направи тој чекор, кога, вклучувајќи волята, решението, да се подпрем на него, целосно да се довери на него. Или Вилијам Хендриксен го опишува тој процес како едно дрво, голем дап. Гледате голем дап. Тој дап има во земјата корени. Тие корени го хранат дрвото со тоа што зимаат од земјата вода и минерали. Водата и минералите не ги произведуваат корењата. Тие се дадени, таму се, слободни се. Работата на корењата се да ги земат тие минерали и да ги дадат на дрвото. И дрвото да биде живо. Така е спасението, тоа е дадено. Тоа е бесплатно, изработено е. Божите дела за спасението се изработени од Христос. Нашето е, Божиото дело за нас е едно, да поверуваме, да ги конзумираме сите тие работи. Верата, преку верата ние го конзумираме, спасението кое е готово, дадено, изработено. И кажам овие елементарни работи, зашто овие текстови овдека се основата за многу различни теолошки школи, кои дадат многу така во ширење, екстензивно, а суштината се губи. А суштината е Христос е спасението. И во Христос, и тоа спасение се добива единствено преку верата во Христос. И овдека овие текстови, и Христос нема воопшто намера да ги поттикне тие луѓе таму сега да размислуваат, ама што значи сега, јас имам ли, немам ли, има од себе сила. Не, верувајте, имате, ги гледате чудата, тие за нас се запишани. Ако вие слабо верате или немате вера, молете се. Бог да ви даде вера. Но од вас се очекува да имате вера. Тоа нешто го очекува Бог од човекот, да има вера. И преку вера понатаму конзумираме се во нашиот живот. Минатата среда зборавме за закон. Дали сме по 10 заповеди и така натаму. Не сме. Зошто не сме? Зошто се очекува според законот ние тези 10 заповеди да ги извршуваме како една должност, вложувајќи нашите усилби. За да се извршуваат тие 10 заповеди, во човекот треба да има ресурс. А тој ресурс, вели апостол Павле, Светиот Дух го раѓа како плод. Ние, за да не убиваме, треба да имаме љубов. Таа љубов ја произведува Светиот Дух преку вера. Верата ни е потребна, ние да го конзумираме тој ресурс, да вложиме ние наши сили, да ја живееме таа љубов, која ни веќе дадена, како готова, ние не ја произведуваме. Но нас не требаат корења, верата, да се вклучиме со сите наши сили, тој готов ресурс во нас да го употребиме. Да, за да не мразиме, треба да има љубов. За да не се караме, треба да има мир, кроткост, трпот. Тоа сето го раѓа во нас Светиот Дух. И таа вера е постојано потребна, сето тоа доаѓа како подарок, тоа се Божите дела, Бог ги изработил во нас. Но нас треба верата да ги заживееме. Вера да се вклучиме во животот, со сите сили, со сета енергија, да се вклучиме во таквиот живот, кој ни е даден по благодат. Затоа не сме по закон. Верата е нешто спротивно на законот. Зашто благодатта е спротивна на човечките усилби. Но да се вратиме на толпата. И сега, сваќајќи дека Христос им вели, еве јас сум од Отецот и во мене е спасението, барат знак. Пак барат знак.
Каков знак ќе ни покажеш, за да видиме и да поверуваме што ќе направиш? Па толку многу нешто до тој момент направи Христос. И знаете што? Христос не им даде знак. Не им даде. Зашто целата на Христос не беше да ја задоволва таа религија на улицата. Ова луѓето таму со текот на така како што ќе одминува проповедта ќе стануваат поарогантни, по-нахални, не знам како да кажам. Да. Ќе барат повеќе и повеќе. Груби ќе стануваат. И то не ме зачудува. Ќе мрморат. Во еден момент каже и почнаат да мрморат. Шо сега зборува? Па ние знаеме кој е. Па тој нели е синот на Марија, на Јосиф, дрводелецот. И ни се прави тој и така. Лебот бил од небото. И Христос го истрпува сето тоа и продолжува да ги поучува. Но едно нешто Христос не прави. Не прави по порачка чуда. Овдека тие побара чудо, Христос ги истрпи, но за да им го каже она што треба, да им го каже. Христос дојде да им открива вистината. Христос не дојде да биде популарен. Да тој може да биде многу популарен и навистина да стане цар. Ако одеше по кефот на луѓето. Не, неговата служба беше да ја открива вистината. И тој ги трпеше за да им ја открива во љубов вистината. И продолжува, кога тие нели ќе кажа дај ни знак. Каков знак? Зашто и според равинското учење во тоа време, пророкот што ќе дојде, оној што бе најавен од Месијата, ќе ги прави истите чуда како Мојсија, тоест ќе сипне ману од небото. Ајде да видиме, ти вчера не хранеше, ама сега треба и од небото да почне да врне леп. И Христос им рече, продолжуваат со оние нели равински учења, татковците наши јаде амана во пустината, како што напишано, леп од небото им даде да јадат. И сега Христос им вели, вистина, вистина велам, не ви даде Мојсей леп од небото, туку мојот Отец ви дава вистински леп од небото. Тогаш Мојсей не го даде тој леп од небото, туку Отецот го даде. Но во продолжение менува граматиката, интересно, и од она минато време тој поминува на едно постојано сегашно и постојано време. Да, тој тогаш даде леп од небото, но Отецот тој кој што постојано и тогаш и сега дава леп на животот. И го свртува фокусот кон поголемото, кон она поважното. Тоа е Месијата. Оној леп таму што паѓаше од небото е само една сенка на она вистинскиот што треба да дојде. Да. При тоа им вели, ви овдека ја имате поголемата привилегија од вашите предци во пустинјата. Тие јадеа само еден леп кој, ако не го изедеа за еден ден, се расипуваше, му гласуваше другиот ден. Затоа не смеа да се трупат залихи. И кога јаде од тој леп, на крајот пак умираа. Многу, сите тие, целата генерација што излезе од Египет, таму беше закопана, во пустината. Сите умреа за тие 40 години. Со исклучок на Мојсей, на Исус Навин и Халев. Некој за секој сигурно умреа. Не знам дали сите биле спасени, отишли на небото. Исус вели, јас сум нешто многу повеќе. Ви очекувате некој кој ќе ви дава мана од небото, физички леп, да се храните, да ги полните стомасите, но овдека пред вас има некој што е многу поголем, некој што ги надминува вашето очекување, некој што дава леп на животот, за вечен живот. Ви го дава Божјото царство. И јас сум тој, леп на животот. Јас сум тој кој слегува од небото и му дава животот на светот. Јас сум тој, нели? Вечен живот. Кој го јаде? Продолжува. Или не? Нема. Следниот татки продолжува. Добро. Стига за не. Во колку часот ќе имате за славење? Последен. Добро, што малку, ајде. Јадење. Христос говори пак за јадење.
Јадењето, меѓу другото, во Евангелието според Јован е символика на верување. И затоа Јован го употребува зборот вера само во глаголски форми. Нема да најдете именка вера во Евангелието според Јован, ниту едно место. Секаде тој говори верувај, верување, не поверуваа, поверуваа, за да истакне колку е важно ставот на човекот кон Христос, дали верува или не верува во него. Оној што јаде од тој леп, тој има вечен живот. Оној што верува во Христос има вечен живот. Оној кој е многу поголем од Мојсей, кој даваше леп за физички живот. Христос сака да ја каже вистината. Вие ме баравте, зашто вашите стомаси беа полни вчера. Барајте ме заради вечниот живот. Променете го фокусот во вашиот живот. Навистина и сега тука, на крајот како заклучок. Кој е фокусот во нашиот живот? За каква храна работиме? Да, прашањето е реторичко. Сите треба да работиме за физичка храна, за облека, за дом. Меѓутоа, дали тоа е основната цел, дали животот под сонцето го исцрпува нашиот живот? Зашто тоа е сизифовскиот проблем. Колку и да имаме, што е да постигнеме, пак ќе се вратиме назад. Ако се стремеме кон убава кола, таа веќе после 5 години нема да е убава. Дури да е технички најдобра, веќе ќе е заостаната. Ќе ја купиш, може би чисто нова од салон, и после 2 дена некој ќе те ја удри, ќе те истрга и веќе почнуваат нервозите. Убава облика ќе си купиш. Ми ќе се излети. После 1 месец веќе ќе ти е здодевна и таа облика. Куќа. 30 години купнеевме куќа да имаме. И Бог не благослови со куќа. И знаете што? На време си мислев, 2 совички да имаме. Се и тоа ни е тесно, па и да прошириме уште малку, па и за овој, па и кога ќе дојдат и тие луѓе на Господа. Нема, тоа е сизифовска работа. Работиш и пак на крајот не си задоволен. Тешка судбина е тоа. Се доаѓа тоа задоволство и се оди. Знаете, треба една јасна духовна визија во животот. Она визија што нема евреите. Ако западнеме во нивната, ќе мармориме, зашто тоа е типично за човекот, и на крајот ќе го распнеме. Ќе го распнеме оној кој што дава вистинско задоволство. Треба да се молиме Бог да ни ги просвети на вистина очите на нашите срца, да пристапуваме на нашиот живот така објективно, реално. Кај сме се насочиле? Бог. Кој е за нас Бог? Зошто ни е Бог? Со какви мотиви го бараме? Со какви мотиви го следиме? Духовничката или как? Духовната мајка, така е најправилно, на Трамп, е Пола Вајт. Назначена е од кабинетот, таа да биде одговорна за верските прашања, таа ќе го води молитвениот појадок и така натаму. И во согласност, нели со... И многу во согласност со овие евреи што ги гледаме овдека, кои беа храната за Исус, незината, кој меѓу другото е апостолка, апостолка не е сандала, нели, апостолка има сандали. Тоа е жена апостол. Незината представа, таа вели за Исус. Исус е добриот келнер, кој со радост, со големо задоволство, ќе ти го донесе оно што ќе си го порачаш и нема да донесе ништо до оно што нема да го порачаш. Тоа е идејата е порачувај, куки, коли, порачувај, се на негова сметка. Гага, бесплатно. Ако тоа е нашиот живот, навистина во верата, бесмислен е, суетен е.
Зашто на крајот тој живот завршува во дупката со 2 кубика земја над нас. Вистинскиот живот, вистинското задоволство се наоѓа во јадењето на оној леп што е за вечен живот, што не се распаѓа. Да не бараме од Бог погрешни нешта, од погрешни причини. Ако не сме поверувале, ако има таков некој, и ако нема вера, нека се моли, Бог да му даде вера. А оние што доаѓаат кај Бог никогаш не се вратени. Ако си поверувал, насладувај се. Но она што ти го дава Бог за целата вечност. Но оние нешта кои имаат вечно значење. Нека Бог ни дава мудрост за тоа да го бараме Бог на вистинскиот начин, заради вистинските нешта, вистински мотивирани. Ајде се молиме. Татко Небесен, ние ти благодариме за овие предупредување што ни ги даваш, кои не ги криеш од нас. Ти не си како човечките авторитети, ти не си какви што сме сите ние на земјата. Мизерни, суетни, гладни, жедни за слава, гладни и жедни да бидеме признаени од луѓето, да ни биде оддадена чест. Ти си Бог на вистината и ти не откриваш секогаш вистината. И ние ти благодариме што и овие предупредувања не си ги сокрил, ти благодариме што јасно си не ги открил во текстот. И се молиме сега Светиот Дух да го оживи ова слово во нас, да го врзе со верата и да не преобразува, да не коригира, да не осветлува. Се молам, Господи, ти давај ни преку тоа слово вера во изобилство, за да се посветуваме на животот кој има вечна вредност, да ги вршиме Твоите работи, кои веќе се изработени и по благодат ни се достапни во нашиот живот. Да се насочуваме кон небесното, кон она што трае во целата вечност. Се молиме, создавај во нас глад за небото, создавај во нас глад за духовното. Она како што стариот човек копнее, жедне и постојано стомакот кркори за нови нешта. Уште повеќе, многу повеќе, да копнееме за Твоето, за небесното. Се молиме, Господи, ако некој кој слуша овде или може би ке слуша и нема вера во Тебе, привлечи го, огреј го, осветли го со Твојот дух, уживи го Словото во него, за да го направи тој чекор на вера, да има спасение. Спаси ја Македонија, Татко, тргни ја таа темнина, суеверие, безнадежност, очај, работи во срцата на нашиот народ и гради го царството овдека. И нека Твојата црква биде светилник кој ќе ја прска вистинската светлина, ќе го говори, проповеда Евангелието и ќе се радува на спасение на човечки души. Во името на Христос, нашиот Спасител и Господ, се молиме. Амин. Амин. Ајде сега да го славиме.